Батко, дайде с динара да ти живееш валерката, да имаш се, да ти рибка, айде, айде. Неам, бегай. Айде бе, батко, имаш, дайде с динара ти малерките бие. Абе, вземи, гледай си ги децата там, учуваме то цел ден полиция, оди с работи нещо. Не ли работам бе, яй ги там у децата. Майка, гледам те от тука, та гледам. Гледате сгазе некоя кола. Да те сгазе, ке дойдам, ке те закопавам у земната подсърна от тебе. А ти не си яди там от носу марсоли дома, па нема да сакаш да ядеш, слушна ли? Батко, дайде с данара малерките бие, слушна ли? Абе, не имам, бегай от тука и немай мене такви религиозни работи. Мене грип не ме фаќа там малер. Оди бе, мани се там. Майка! Не си играй там у водата. У сабота ке те байдам на фонтанта, ако е убаво времето. Батко, нема нарвири, дай ми 10 денара и малерките бие. Бегай, жено, разбери се дека немам да ти дам. Оди, бегай, айде. Ей, абе не се прави тако... Професор! Геве ме 10 денара! Tomorrow. 20 денара tomorrow. Ке запишам да знаш. Професор, 20. What is you? Ten tomorrow. Да поздравиш жената. Шо го запишваш? Оди барай му како мене, шо ми досадва, шо го запишваш него. Стален муштерија ми е тај професор по англиски, го фанах таму грамушките так-так со швалерката и викам, ако не даваш по 10 денар на ден, ке ткажувам на жената да знаеш. Абе тешко на жената. Тешко на жената? А лесно и беше ка беше под тај таму градинаро. Всичко знам го фанах и на нея. Абе откај знаеш ти кој му е, шо му е таму ти? Те заебави, дотка Рамзија факја 200 км слободен стил, на сегде, всичко знам. И ти не са прави много паметен, дави ми и по 10 денарот и малерките бие, слушна ли? Бог да чува, бе, бегай, мани се, бегай, аз немам за мене тебе, ке ти дам, оди таму. Така ли не даваш? Така. Сакаш малера да бие? Сакам. Малер! Ела тука! Добар ден, господине. Има некој проблем? Зашто така, господине, да ме викат, па ја таму работа имам? Бихо тука иде. И пак да дојдеш утре, господине? Не, бе, малер. Пала. Браво, бе, малер. Мани. I'm a gypsy in the richest world. Капеталист!